Почитувани браќа Македонци и сестри Македонки, почитувани државјани на Република Македонија, денес во Република Македонија е тежок и тажен ден за македонскиот народ и државјаните на Република Македонија. На 8 септември, Денот на независноста, народот е очаен и разочаран од погубните политики на марионетската власт во Скопје, инсталирана и купена од странски центар. Марионетската власт во Скопје брише сѐ што е македонско, односно го брише името, идентитетот, историјата и традицијата на македонскиот народ, а сето тоа против волјата на народот. Власта кажа да, онаму каде македонскиот народ и поголем дел од државјаните на Република Македонија на референдумот лани на 30 септември рекоа не. Во земјата владее беззаконие, криминал и корупција. Актот на раѓањето на една држава би требало да биде поздравен со манифестации на радост, но, почитувани браќа и сестри Македонци, денеска радоста од стекнувањето на независноста е претворена во понижување. Страшно е да не можеме да се радуваме на еден ваков извонреден настан од историјата на Македонија. Единствена Македонија како партија која полага корени во историското ВМРО ветува дека ќе ја врати Република Македонија на изворните илинденски и асомски принципи според Уставот од 1991 година. 8 септември не задолжува да ги победиме непријателите на македонското дело. Народот во новата легална власт на Единствена Македонија ја гледа последната надеж, оти кажуваме директно и јасно: ние сме во политиката да ги поништиме штетните договори против македонскиот народ и македонската држава. Македонија е нашата татковина, Македонија е нашиот дом. Онака како што се бориме за нашите домови, ќе се бориме и против непријателите на македонското дело. Да живее Република Македонија, да живее македонскиот народ, да живеат државјаните на Република Македонија.